Бомбите на Заев и обвинителите на Јанева заминуваат кај Вилма Русковска во Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Ова е предвидено во предлог законот на Министерството за правда. Практично, Обвинителството на Русковска ќе биде новото СЕО, бидејќи не е предвидено формирање на претходно од власта бараното Обвинителство за гонење на висока корупција. Јавните обвинители во Јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите кои постапувале по предметите од надлежност на ова јавно обвинителство продолжуваат да постапуваат по тие предмети кои се предадени на Јавното обвинителство на Република Северна Македонија. Се вели во член 108 став 3 од предлог законот за јавно обвинителство. Наместо обвинетата во рекет Катица Јанева, нов шеф на поранешните специјални обвинители ќе биде Русковска. Во предлог законот предвиден е нивен трансфер во Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Со ова практично се прифаќа барањето на Заев, Русковска да биде главна, нешто со што не се согласуваше опозицијата. Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција ги презема надлежностите од Јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои произлегуваат од содржината на незаконско следење на комуникациите, согласно Законот на специјалното јавно обвинителство. Се вели во член 108 став 4 од предлог законот за јавно обвинителство. Инаку СЕО сѐ уште само официјално е живо, а доколку биде прифатен амандманот со кој парите предвидени за обвинителство треба да се пренаменат за изборите закажани во април, тогаш и официјално ќе згасне. Вработените во СЕО бараат повлекување на овој амандман и велат дека со загриженост и неверување ја примиле ваквата вест.